Добро, еве денеска отпочнуваат неколку хуманитарни активности преку оваа акција која што веќе ни станува и традиционална под организација на банка за храна Струмица. Дефинитивно празниците кои што се пред нас и кои што предстојат се празници каде што сите сме со раздразнити чувства, со топлина во душите, со намера да помогнеме секому на кој што му е потребна помош. Банка за храна, заедно со Организацијата на жени Струмица, се едни од традиционалните организации кои што се обидуваат преку многу фирми да обезбедат храна, а да биде доделена на оние наши сограѓани и семејства на кои што им е потребна. Најголем дел од храната денеска оди за шелтер центарот, за оние семејства кои што се таму сместени, но и за некои наши други семејства, со што најавуваме огромни социјални и хумани активности во периодот кој што предстои пред Нова година и пред Божикните празници. Јас морам да го поздравам јавно она што го прави Банка за храна, заради тоа што навистина имаат прекрасна хумана мисија. Ние сме една од 243-те банки за храни кои што функционираат на ниво на светот, така да сме во склоп на она големо семејство кое што пушта силна и јасна порака дека сме овде да се помогнеме на секому на кој што му е потребна помошта. Јас би сакал да искористам приликата да апелирам пред овие многу важни за сите граѓани празници кои што предстојат, да помогат на оние своји соседи, пријатели, сограѓани кои што ги имат, колку што е тоа возможно, заради тоа што сите сакаме да се собереме во топол дом пред новогодишна трпеза заедно со своите дечиња и семејствата, така да општината ќе се вклучи во неколку организирани акции за помагање на оние наши семејства. Јас се надевам дека медиумите ќе ги следат сите овие акции за да допреме токму до сите оние луѓе на кои што им е потребна помош. Во тоа име е еден општ апел до сите наши сограѓани кои што може да помогнат, да помогнат токму пред овие толку важни празници за сите. Денес направивме една мала презентација за овие две години што имаме сработено, кој е нашата мото и што работивме овие две години. Значи, оваа година, последната година, собравме вкупно околу 3,5 тона храна, која ја расподеливме на луѓето кои најмногу им е потребно. Значи, само денешната акција донесохме 1,5 тон храна, која ќе биде наменета на неколку само фамилии, а другата храна ќе донираме на шелтер центарот за жените со семејно насилство. Сметаме дека нив ќе им биде сега најпотребно. Инако, оваа година собравме вкупно околу 3,5 тона храна. Ја поделивме на преку 50 фамилии, кои бе вклучени. Значи, во донирањето на храната беше вклучено и целиот бизнес сектор, дел од бизнес секторот и земјоделското училиште. Морам да кажам дека со нив не подржа, бидејќи има ден на сајм на храна. Оваа храна ја донира и ја дадоа на нашето здружение, па ние ја поделивме и ја дадовме таму каде што е намногу потребно. Савод Грец, исто така морам да го спомнам, дека тој не подржува секоја хуманитарна акција што ја правиме во Струмица, тој не подржува, така да и денес донесе храна, што ќе исто биде донирена. Овде и млекаре Радово. Млекаре Радово исто ни дадоа млечни производи кои ги ние пакувавме и дадовме на местата кои намногу требат. Па, можам да кажам дека, како што бевме прв пат кај вас тука на 5 мај, поставивме еден стандард, може би несвесно некој ќе го каже така, меѓутоа умреа тие времења кога некој сакаше да донира, па да се слика со 10-15 пакети. Значи, поставивме стандард каде што кога тогаш доделивме 100 пакети, сите натамошни хуманитарни акции поголем карактер, институциите и дел на поединците или компаниите почнаа да даваат 100 пакети. Значи, символиката почна од Струмица. Секако дека Банката за храна во своје минати две години, дел од презентацијата ја видовте, каде што можеме да кажеме дека сме презадоволни, бидејќи начинот на кој што тргнахме минатата година во процес на лобирање и застапување за оно за што сме формирани, значи, обезбедување храна. Ние сме фактички кариката во обезбедувањето на храната до крајните корисници преку нашите партнер организации. И видовте дека над 27.000 килограми, тоа 27 тона, еквивалент рачунато од страна по мерки на Европската федерација на банки за храна, каде што сме асоциативна членка,
тоа се над 130-140 илјади оброци. Рековме дека над 500 семејства, поединци семејства во Македонија ја добија таа подршка, што индивидуално, што преку организациите. И на тој начин мислиме дека оваа 2012 година ја направивме добро основата да веќе 2013 на тамошниот период идните хуманитарни акции од ваков тип, не само од наша страна, да и од друга страна, да бидат помасовни, по, ја ги речем, по-хумани. На тој начин, мислам дека, кажав на самата презентација, еден податок што граѓаните, бидејќи вие сте аграрна општина, земјоделска општина, каде што била вклучена во едно истражување на назад некое време, во некоја шведска институција, која што кажува дека храната од нивата до чинијата, значи 1 милиарда и 300 милиони тони се расфрли. Тоа сите они кои што работат во ова општина, нека се замислат на каде и на кој начин ја фрла храната. Подобро е да се донира, да се става во хумани цели и сврхи, бидејќи расипаната храна на никој не вреди. Ни на оној што е произведел, а најповеќе му треба на оној кој што му треба, бидејќи храната е есенцијално право на секој од нас и ние како луѓи и како граѓани полагаме на тоа право. И на презентација да кажав дека ние може да организираме милиони акции за човек кој права одржлив развој и све, меѓутоа без основата над градбата не е можно.